Со напорна работа и собирање на финансиски средства полека се привршуваат активностите за реновирање на православниот храм Свети Атанаси во населбата Оризари. Деновиве заврши реновирањето и на внатрешниот дел во црквата, со што беа залепени плочките, а исто така се заврши со уредување на надворешниот дел од црковниот двор. Членовите на иницијативниот одбор рекоа дека се задоволни од досега сработеното, меѓутоа до комплетно уредување на црквата, како што тие имаат замислено, останува уште многу. Сега сме до таа ситуација дојдени дека црквата е комплетно обновена, како внатре, така и надвор. Ѕидовите исто така, оградните ѕидови ги обновуваме. Имаме уште работа, но поради времето ние ја прекинавме работата и напролет здрави ќе продолжиме со работа. Значи, со обновувањето на црквата, ние обновуваме и нашата вера. Оваа црква стара 170 години, рачунаме дека со овој захват ќе дадеме живот уште за 100 години. Продолжуваме со ѕидовите, значи да уредиме црквата хортикултурно, мислам дворот, и тоа е крај на крај. Ни требат уште 2-3 години за да го тоа средиме. Затоа апелираат до сите хумани граѓани кои живеат во населеното место Оризари да помогнат кој колку може за во блиска иднина да биде комплетно завршено реновирањето на црквата во Оризари. Повикувам сите верници, како од Оризари, така и од општина Кочани, знаат каде да се обратат, да ни се јават и да помогнат со своји донации, за да, еве, оваа работа ја завршиме до крај како што треба. Останува уште малку, останува уште малку, верувам во нас, верувам во луѓето и мислам дека тоа ќе го завршиме. Благодарност до сите оние кои беа дел од реновирањето на црквата, дали во работна рака или финансиски, искажа и свештеното лице Тоше Манев од Оризари. Јас, како парохиски свештеник, можам да кажам дека имам големо задоволство, бидејќи внатре во црквата, внатрешниот дел, но и фасадата надвор е така речи комплетно готова и всушност нашава црква, да речеме како селска или приградска, веќе наликува всушност на градска црква, така да и во оваа прилика сакам да се заблагодарам на нашата сестра Јадранка, која што ја дарува последната донација, а тоа беа плочките внатре кои што ги излепивме. Со оглед на тоа како изгледаше претходно овој црковен храм, навистина е голем успех, бидејќи за кратко време се постигнаа одлични резултати, а сето тоа се должи на упорноста на иницијативниот одбор за собирање донации. До крајот останува уште уредувањето на дворното место и со тоа црковниот храм комплетно ќе добие прекрасен лик, каде Оризарци ќе можат да си ги извршуваат верските потреби.